Постојат моменти кои се празнуваат, оние кои тивко роделе чувство во вас, а не ве ни допреле. Токму таа нота има толкава моќ да собери цел антички театар со цел да ја празнува музиката на единствениот Влатко Стефановски. Година во година, нова публика, некои нови момчиња и девојчиња. Во одлична организација и техника од светски рамки, македонскиот гитарист со своите долгогодишни соработници ги изведува безвременските хитови кои одекнуваа низ околните улици во Охрид. Додека пак љубителите на добрата и квалитетна музика со своето огромно присуство зборуваа повеќе отколку што зборовите некогаш би можеле. Ако помислувате на љубов опијана низ ноти, тогаш вечерва публиката повторно се заљуби. Со громогласни аплаузи и овации беше поздравен талентот на легендарниот Влатко Стефановски. Најголемиот македонски гитарист уште еднаш докажа дека може да се организира концерт во светски рамки, но ја поби тезата дека музиката не познава граници. Нема што да криеме. По трите успешни концерти во Македонската филхармонија, сцената на Античкиот театар во Охрид доби сосема нова димензија и слика на сплотеност меѓу луѓето. Ако по дефиниција се подразбира мајчин јазик за македонскиот, овој пат дефиницијата и изворот на сѐ е љубовта кон музиката.